Triling Večerva во 19 часот. Бриселски наети или македонски политички пропусти? А ние премногу се занесуваме и не ги конструираме работите реално такви како што се. ЕУ не сака да увезува конфликти пред приемот на нови земји членки. Не, ми сме преспори у реформи наша конституција, ми сме преспори у изградување држави, ми још увек имаме едно врло слабо управување самима сопом. ТВ Колумна на писателот Дејан Крстевски. Поглед кон небото, луѓе без лице, чист хероин, херојот хартија. Дали овие наслови допираат до битието на секој човек? Добро вечер, следите ново издание на емисијата Трилинг како обштествена хроника на нашите карактери и способност да се соочиме со себе наместо со другиот. От овој викенд, во недела, ќе го гледате премиерното издание во 19 часот. Во наредниве 30 минути, мои соговорници ќе бидат тројца професори и политиколози. И еден поранешен советник во делегацијата на Европската унија, кој беше воедно и специјален владин представник во Брисел во периодот кога добивме визна либерализација. Затоа што ни се случи на самитот во Европската унија? Зошто француското не беше толку категорично? Дали недоволно лобиравме или може би треба вината да ја бараме и во собствените редови, наместо да го вперуваме прстот надвор? На оваа тема ќе разговарам со университетскиот професор Лазар Лазаров. Најпрво ви благодарам што издвоивте време да дојдете во студиото. Благодарам јас да поканете. Професоре, подолго ги следите македонско-француските односи. Што се случи во Брисел? Зошто Макрон не даде зелено светло за почеток на преговори за Македонија? И дали треба да го впериме прстот кон Брисел или пак треба да се преслушаме самите, дали може би ние прерано дадовме оптимизам и создадовме еуфорија дека се е готови и дека датумот е сигурен за почеток на преговори? Па има повеќе фактори за тоа. Некои сметат, аналитички сметат дека сака Макрон да издигне својата позиција, бидејќи знаете дека Ангело Меркел веќе е во опагање, та веќе има свој заменик и на партијата, еве и во владата. И Макрон сака да игра улога на лидер во Европската унија. Тоа е едната работа. Другата работа е, ние премногу се занесуваме и не ги конструираме работите реално такви како што се. Таа надеж лажна, чукање по рамо, ќе биде, ја сакам да упатам критика и на нашето раководство. Треба да се сврти малку, таа активност многу досна ја почна. Мене ме чуди Заев, зошто вика, 4 месеци чекам да средба. Па чекај, има и други патишта, начини како да дојде до таа средба, како да се оствари таа подршка. Или се крие сосема нешто трето. Мислам дека кај нас преовладува да не зборуваме за нашата позиција-опозиција. До таа степен оди, таа омрза едни спроти други, дури што е најлошо, шират меѓу една негативна клима расположение на едната страна на СДС и на ВМРО, а тоа дое лидерски кај албанските партии. Ништо подобро не е. И ние мора да работиме за себе. Не е битно датумо. Дали ќе биде ноември сега, дали ќе биде јануари, февруари, март, преговорите ќе отпочнат, меѓу тоа ќе барат онаа примена што го бара Макрон. Мора таа методологија нова да се воведе. Таа суштина значи заострување на критериумите од Копенхаген, усвоени, према членките, значи, бидејќи имате едно негативно искуство. Во Европската унија влегоа земји, балкански, да не зборуваме, Бугарија, Романија и други европски земји, кои апсолутно беа под нивото на условите што ги имаше Македонија. Дали мислите дека
Европската унија всушност не сака на некој начин да ги повтори истите грешки, како што беше можеби случајот со пребрзувањето на приемот на Бугарија и Романија, со почетокот на преговори со Србија и Црна Гора, и дополнително ново прашање, зошто одеднаш таков интерес на Франција за влез на Балканот? Дали вие рековте дека на некој начин Макрон, имајќи во предвид дека идната година политички ќе се пензионира германската канцларка, францускиот председател сака да игра улогата на главен лидер во Европската, во Европската унија? Така е, токму така. И мислам дека треба да се работи на тоа да ние веќе почнуваме да почнеме да работиме за себе и не само да бараме врски, точно дека ние апсолутно нашата дипломатија оди, не оди поврзано заедно со председателот на републиката, заедно со премиерот, заедно со опозицијата, и да нема тамо напаѓање. Едните, опозицијата не напаѓа надвор, а опозицијата се фали. И сега кому да верува, тоа исто важи и сите амбасадори акредитирани во Македонија. Тие гледа што се случува кај нас. Целиот фокус го ставивме на решавање на спорот со името и договорот со Бугарија. И дали на тоа мислевме дека со договорот за името и со подпишувањето на договорот со Бугарија, дека влезот, односно почетокот на преговори со Европската унија е сигурен? Токму така, ние премногу се занесуваме дека со преспанскиот договор, со Бугарија договорот, пријателство со Косово, со Албанија, значи со сите, дека тоа е главниот услов за прием. Мегуто не е така. Во суштина има една цела лепеза на критериуми од Копенхаген кои треба да се исполнат. И затоа тој занес. И сепак не создадовме подршка, навремена подршка кај сите членки, и не се разговараше отворено околу тоа, барем да се почне да се исполнуват некои критериуми главни што ги бара Европската унија. Сакате да кажете дека недоволно лобиравме? Недоволно лобиравме и на внатрешен план не почнеме да ги спроведуваме во практично. Не ги донесе тие закони. Докаде некој сме, професор, треба да спроведат тие? На Копенхагските критериуми според вас? Па, ако одиме по области, во областа на економијата сме далеко. Да. Во областа на социјалната заштита, да не зборуваме се далеко. Ние викаме дека сме социјална држава, а не може со 3, 4, 5 или 10 000 денари да живее семејство кое прима социјална помош. Да одиме на други, на правото на слобода на мисла, на вас, на новинарите, да изнесувате своите научни истражувачки истории, критика на власта, критика на личности, тоа го нема. И кај нас века почнува да продира, има напредок во однос на периодот на владење на 11 години на ВМРО, има демократизација, меѓутоа на социјално-економски план многу малко е остварувањето. Животниот стандард Македонија е на најниско ниво во Европа. Да не спредуваме со Африка или со Америка или со други земји развиени. А на политички план? На политички план уште да земат лидерите на партиите, канес треба да се менува улогата на лидерот на партија. Тој ми личи на мене како некоја поглавица на овие племето, овие примитивни племења во Африка или во Јужна Америка. Треба, значи, нивната власт да се ограничи на лидерот на партија. Треба да постои барам некој, ако не триумвират, ако не некој раководство, која ќе му ограничува власта, моќта на самиот лидер или премиер. Обично тоа е премиер, да. Професоре, на крајот, бидејќи преспанскиот договор беше еден од условите за почеток на преговори, дали сега се става, бидејќи не ги почнавме преговорите, не добивме датум за почеток на преговори, се става под знак прашање и договорот кој го подпиша Заев и Ципрас? Преспанскиот договор не е обичен договор подпишан билатерално меѓу две земји.
За тој престонски договор стои Европската унија, стои Америка и стојат Обединетите нации. Меѓу ними се представник официјален, преговараш, тоа е значи и подписник на тој договор. И не може таку така да се слуша. На тој принцип и Мицотакис ги доби изборите, па на крајот го прашуваат дека дали ќе го поништите преспанскиот, не, вика, ние мораме да го почитуваме, тоа е меѓународен договор и тука нема, тоа го најавува и Мицковски, меѓутоа тоа се само празни реторики, да се добија што повеќе гласачи и да ја добијат власта. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. И јас ви благодарам. Европската унија како да не е спремна да ги прими балканските држави по брз пат во своето друштво. Причините за ова лежат во самата унија и незините членки, а тука мислам на економските проблеми, миграцијата и така натака, и во земите аспиранти кои осцилираат во исполнувањето на своите задачи и спроведувањето на реформите. Исто така постојат и предрасуди во некои земји членки од религиозен, економски, културолошки тип, кои не одат во прилог на земите аспиранти. Верувам дека Европската унија вака немаше да се однесува спрема земји како Норвешка, Швейцарија и Исланд, доколку тие изразија желба да станат дел од Европската унија, туку ќе се најдеше начин да бидат примени по брза постапка. Факт е дека многу средби се остварија со представниците на Европската унија, Европската комисија, но очигледно е дека тие институции сакаат Македонија да почне преговори, бидејќи ни даваат 10 последователни препораки. Она што недостасуваше е поголемо присуство и лобирање во Франција, како земја чиф лидер полека завзема централната позиција во ЕУ хиерархијата. Битен ке факто доколку позицијата на Франција не се промени по нивните локални избори следната година, Македонија навистина ке треба да се соочи со реалноста дека се наоѓа во слична ситуација како Турција и конечно се фокусира на секојдневните проблеми на своите граѓани, а Европската унија, односно интеграцијата, да ја остави за подобри времења кога климата за проширување ќе биде поповолна. Видете го само примерот на Црна Гора и Србија, кои преговараат веќе по 7, односно 6 години и со ова темпо ќе им треба дополнителни 20 години да ги завршат преговорите. Така што и да добиевме датум за преговори сега во октомври, доколку го следевме темпото на овие земји, ке преговаравме едно 30 години. Требало би многу више да радимо на владавини права, на слободи медија. Опет ću да кажем, на уздизање политичке културе наших граѓана и наших друштва. Али, с друге страни, испоручујемо нешто што се од нас очекува. И кад се вама каже, ако то урадите, онда ќе следите то и то, па то не следи, то ќе водите до све мање поверења. Реклами, а потоа и разговорот со Лихт, кој го снимив за време на Белградскиот безбедносен форум. Брисел направи историска грешка со недавањето датум за почеток на преговори за Македонија и Албанија, но очигледно земите претенденти за членство на Европската унија ќе мора натрешно прво сериозно да се реформира. Новата методологија ќе значи посериозни суштински реформи пред приемот во Европската унија, оценува Сонја Лихт од Белградскиот фонд за политичка исклучивост. Овој српски политиколог оценува дека Република Северна Македонија направила исклучителен прогрес, но очигледно дека меѓу земите членки на Брисел има разногласие околу процесот на прошување со нови земји членки, додавајќи дека Брисел не сака да увезува внатрешни проблеми пред приемот на нови земји членки. Ева разговорот со неа кој го направив за време на Белградскиот безбедносен форум. Досто новата методологија која ја предлага Брисел за прием на нови членки како на Европската унија да не е до проширување со нови земји. Nije to toliko Brisel. Ja sam evo sad razgovarala i sa predstavnicima raznih zemalja Evropske unije. To su pojedine predstavnice, to su pojedine zemlje. Brisel, čini mi se, nije toliko. Zato ostavam kad pažljivo čitate ono što je predsjednica komisije rekla,
u svom prvom obraćanju, ona je naglasila da misle da Zapadni Balkan mora da uđe u članstvo Evropske unije. Kada, kako, to je jedna duga tema. To će trajati, mi znamo da će trajati, jer smo mi prespori, čak i onda kad je situacija odlična, a kamoli kad situacija nije dobra, ili kad je manje dobra nego što bi mogla da bude. Mi smo prespori u reformi naših institucija, mi smo prespori u izgrađivanju države, mi još uvek imamo jedno vrlo slabo upravljanje samima sobom. To sve stoji. Naši mediji su dalje vrlo slabi, naše medijske slobode, naravno nekim delovima Zapadnog Balkana su isto tako na nekoj silaznoj putanji, ali sve to zajedno nije nešto zbog čega Evropa nužno sme i može nam da okreće leđa. Naprotiv, ja ne mislim da oni okreću leđa skoro. Ja mislim da oni, rešavajući sad svoje probleme, iz strah od Brexita i kako će to da se odrazi sve, u stvari čine nešto što je pogrešno, a to je da će misle da će ubediti svoje javno mnjenje time što odlažu početak pregovora, opet kažem, ne proširenje. Početak pregovora. Proširenje je poslednja faza. Proširenje je kad vi već ulazite. A ovo za sada je tek početak pregovora. Ali za nas, možda je to simbolika, za druge, za nas je to mnogo više simbolike. Mi znamo da nas pregovori drže na jednom putu i jačaju taj put koji je za nas apsolutno neophodan. Dakle, ja verujem da, neću da kažem Evropa nema alternative, ima, ali za nas je ona i dalje najbolja alternativa. Gospodin Licht, se razrabotuvat različni scenarija oko integracijata na Zapadni Balkan. Koji se najpovoljnite scenarija, a koji bi moželi da vidjeti najnegativnite u odnos na integracijata na region? Pa najpovoljniji scenario, po mom mišljenju, bi bio upravo praćenje slova samita u Solunu 2003. godine. 2003. godine. 2003. godine EU je u Solunu zauzeo čvrst stav da će ceo Zapadni Balkan da bude integrisan u Evropsku uniju. Naravno, to ne zavisi samo od, to nije samo želja Evropske unije pa da se ostvari, ali je to nama dalo ozbiljan podsticaj, nama, zemljama Zapadnog Balkana, nekima više, nekima manje, da krenu tim putem i da u stvari krenu da menjaju sami sebe. Ja svaki put citiram, i danas sam u svom uvodnom obraćanju citirala gospođu Vesnu Pusić, koja je to ponovila juče, a ponovila, rekla je pre mnogo godina, da je u stvari evropska integracija pristupni pregovor. Pristupni pregovori, da je to state building mechanism. Da pristupnim pregovorima mi u stvari prolazimo kroz proces izgradnje države. I ja se sećam kako su neki predstavnici zapadnih zemalja bili u stvari vrlo iznenađeni njenim stavom. Tada je ona bila ministarka spoljnih poslova. Jer oni nisu shvatali stvar do kraja da je to to. Sada, poslednjih godina, i to vidimo i u izveštajima Evropske komisije, to je sve više prisutno. Ne zato što je nemoguće izgrađivati državu sobstvenim snagama. Naravno da mi moramo u tome da radimo najviše, ali ako hoćete u današnjem integrisanom globalnom svetu, za region kao što je nas, koji je postkonfliktan, koji dalje nasleđuje jako mnogo toga, upravo ta mogućnost da gradimo državu prema evropskim standardima uz pomoć Evropske unije, nas dovodi u jednu potencijalnu, u jednu vrlo značajnu prednost
odnosno na druge postkonfliktne regione. Mi imamo šanse da postanemo deo jedne šire integracije. Dakle, integracija Zapadnog Balkana po meni je u Evropsku uniju je istovremeno, reći ću nešto što se mnogima neće možda dopasti, emancipacija nas od nas samih. Emancipacija nas u smislu izgradnje ozbiljne političke kulture i ozbiljnih institucija. Bez toga mi ostajemo ne samo na periferiji periferije, nego mi možemo da budemo igračka u rukama raznih. Gospodin Licht, u vašto obraćanje tuka pred učesnicite na Belgradskijot bezbednostni forum, možeše da se počustva rezignacija vaša, nezadovoljstvo od politiката на земите Шенки, односно на регионот. Кој и зошто се плаши од прием на регионот во Европското семејство? Ја мислим да е тоа потпуно зависно, ствари, од njihove unutrašnje politike, njihovih unutrašnjih potreba i njihovih unutrašnjih frustracija unutar EU i unutar sobstvenih zemalja, da je, nažalost, region samo jedan izgovor. Ja jesam bila danas oštija, verovatno, nego ikada, zato što sam jako pogođena, negativno pogođena, mogućnošću da pre svega Severna Makedonija, ali i Albanija, ne dobiju datum za pregovore. Gospođa Ashton je danas rekla, ne smemo sebi dozvoliti, govoreći u ime Evropske unije, iako ona odmah stavi ogradu i kaže, pogledajte moju zemlju, ali ona kao Evropljanka, ona kao evropska političarka, je jasno rekla, mi ne smemo dozvoliti sebi da nešto obećamo, a da to ne ispunjamo. To je u slučaju Severne Makedonije. Tako očigledno. Da li Evropska unija izigra Severne Makedonije? Bojim se da da. Odnosno njihovo poverenje. Pazite, na kraju krajeva mi znamo da je rješenje svakog sukoba, pa i sukoba oko imena, dobro za obe strane. Jer se oslobađuje jedne hipoteke. Jer se oslobađuje jednog velikog tereta. Jer se otvara mogućnost i mnogo bolje saradnje sa susedima. Ali istovremeno, setimo se samo kako je bilo pre samog referenduma, pa i posle. Zaev, njegova vlada, hrabrost Zaeva i Ciprasa su hvaljeni i ukazivano na njih kao pravi način kako se u vreme rešavaju sukobi. Tenzi, problemi. I onda, pazite, odatle da sve te pohvale do toga da nema čak ni datuma za početak pregovora, je strahovito dug put. I ja mislim da je to, da nije u redu, da je to nepravda, ne zaboravite. Mi ove godine krovnu temu našeg Beogradskog bezbednostnog foruma imamo boreći se za pravdu u podeljenom svetu. I ja se usuđem da kažem, ovo je nepravda. Nepravda pre svega prema Severnoj Makedoniji, ali nepravda i prema celom Zapadnom Balkanu. Daleko smo mi da smo obavili sve svoje domaće zadatke. Niko od nas nije. Trebalo bi mnogo više da radimo na vladavini prava, na slobodi medija, opet ću da kažem, na uzdizanju političke kulture naših građana i naših društva. Ali, s druge strane, isporučujemo nešto što se od nas očekuje. I kad se vama kaže, ako to uradite, onda će slediti to i to, pa to ne sledi, to će voditi do sve manje poverenja. A to nije dobro. Jer konačno, kao što rekao gospodin Ivan Vojvoda danas ponovo, evropski put je jedini naš prirodni put. To je dom u koji mi spadamo, ili on rekao, mi smo dvorište
prednje dvorište. Da li ne otvaranje to na vrata za zemljite od Zapada Balkan je na neki način i obeshrabruvanje za aspirantite? I postoji li opasnost od novi politički i bezbednostni turbulenci dok na polovokrug ostaneme nadvor od EU? Ja mislim da je to loša poruka za sve, pa i one koji su pregovorima, kao što je to Crna Gora i Srbija. Vrlo konkretno, to je loša poruka i za nužnost nastavljanja dijaloga između Srbije i Kosova. To je loša poruka konačno i Evropi, kao da Evropa više neće da bude toliko atraktivna kao što je bila, a to je deo njene globalne moći. Evropa teži, Evropska unija, teži da bude globalni igrač i treba da bude globalni igrač. Ali ako ne može da se ponese sa problemom jednog ovakvog malog regiona koji prirodno joj pripada, onda će se drugi pitati, a kakav je ona globalni igrač. A plus neotvaranje pregovora, odnosno guranje Zapadnog Balkana opet u jednu beskrajnu čekaonicu, može, po mom mišljenju, da dovede i do toga da se ohrabruju svi drugi igrači koji shvataju kako je naša geografija i dalje vrlo zanimljiva. Lug je bez lice, pogled ko neboto, čist heroin i heroj od hartije. Ovo se četirite knjigi na Dejan Krstevski. To je TV kolumnistot za ovo izdanje na Trilink. Поглед кон небото, луѓе без лице, чист хероин, херојот хартија. Дали овие наслови допираат до битието на секој човек? За мене пишувањето е како влез во лавиринт. Јас како автор преземам одреден ризик, бидејќи не знам каде следниот збор би можел да ме однесе при дефинирање и градење на секој лик засебно, во едно на целата приказна која што е во книгата. Но сепак, сметам дека авторството, односно самиот процес на пишување е исклучителна работа, затоа што преку тој процес воедно се создава еден нов свет, поинаков свет. Кога ќе престанеме да бараме одговори на прашањата кои живеат во нас, тие умираат. Исто како да се живи луѓе. Прашањата излегуваат од нашата глава, слободни се. И умираат. За секогаш. Ние продолжуваме да живееме без нашите прашања. Ова е извадок од мојата книга «Чист хероин». Сите наслови на моите книги се како засебна приказна. И даваат една посебна поука. Првата книга, «Поглед кон небото», го објаснува правецот кон кој што се насочени сите наши желби и молитви в сушност, тоа секако е небото. Освен тоа, небото нуди еден посебен спокој и надеж, секој поглед кон небото, дури и оно мрачно небо, пред да заврне дошт, нуди еден посебен мир и тишина. Книгата «Лужи без лица» е преценамената за, односно пишувам за природата на човекот. Односно за луѓето кои што имаат одредено лице и во одреден момент го немаат повеќе истото лице. Секако лицето во овој случај има фигуративна форма, но се обидов да дадам одговор на прашањето за промената на човекот, секако условен од одредени околности, од минатите искуства, од внатрешниот свет, од љубовта која што ја прима лицето, така што секој еден човек се менува и дури во следниот момент станува нов човек.
односно неговото лице се менува, се изобличува, а понекогаш станува дури и безлично. Живееме во свет кој што се наоѓа на кршливи нозе, на стаклени нозе може да се каже исто така. Едно општество кое што пред се е брзо и потрошувачко. Луѓето трагаат по брз успех, квази задоволства и секако инстант емоции. Така што светот за кој што пишувам, односно светот во кој што живееме е хероинот, а последиците сите добро ги знаеме. Се обидов токму тој бунт и тој револ да го изедначам со најголемо херојство во денешново време. Односно, тој е најголемо херојство време, да покажеме дека нешто не боли, дека се уште чувствуваме, дека сме живи од внатре. Во изминатиот 30 минути, мој соговорници во Трилинг беа университетскиот професор Лазар Лазаров, Дејан Ѓоршовски, кој своевремено беше дел од делегацијата на Европската унија во Скопје, Сонја Лихт од Белградскиот фонд за политичка исклучивост и вообичената ТВ Колумна. Мој ТВ Колумнист во ово издание на Трилинг беше писателот Дејан Крстевски. Ви благодарам на вниманието и повторно се гледаме в недела. Од недела, 3 ноември, Трилинг во премиерно издание ќе го гледате секој викенд во 19 часот. Недела 19 часот на 3 ноември, повторно со нови соговорници и нова тема.